Државните телевизии на Словенија, Шпанија и Ирска нема да ја пренесуваат годишната Евровизија откако одлучија целосно да ја бойкотираат поради учеството на Израел. Откако претходно соопшти дека нема да испрати представник, словеничката телевизија кажа дека ќе емитува серија филмови за Палестина во термините на одржувањето на популарното музичко надпреварување. Нема да ја пренесуваме Евровизија. Место тоа, ќе емитуваме серијата филмови Гласовите на Палестина, што вклучува палестински играни и документарни филмови, изјави директорката на словенечката телевизија Ксенија Хорват. Шпанската телевизија нема да ја пренесува Евровизија за прв пат откако земјата почна да се надпреварува во 1961 година, додека Ирската државна телевизија уште во декември објави дека нема ни да учествува, ни да го пренесува настанот. Учеството го откажа и Холандија и Исланд, но на нивните државни телевизии ќе има пренос. На тој начин, на јубилејната 70 годишна Евровизија ќе има само 35 учесници, најмалку од 2004 година. Таа ќе се одржува од 12 до 16 мај во Виена. Поранешниот пејач на One Direction, Хари Стајлс и актерката Зои Кравиц се свршија по кратка врска од само 8 месеци. Според Page Six, кој се повикува на негов близок пријател, Хари е премногу заљубен во Зои, па дури и би скокнал од карпа за неа. И Кравиц е наводно на седмо небо, а никој од нивниот близок круг пријатели не е изненаден што по само 8 месеци тие се свршија. Гласините за свршувачката почнаа на почетокот на неделата, кога Кравиц беше фотографирана со голем дијамантски прстен, а сега се потврдени од извори блиски до парот. Иако ја крија врската на почетокот, откако беа фотографирани заедно есента 2025 година, парот почна да се појавува и јавно, дури и да разменува нежности и да се бакнува пред фотографите. Ова е прва свршувачка за Стајлс, кој низ годините беше во врска со некои од најубавите и најпопуларните жени во светот. За разлика од него, Кравец веќе беше во брак со Карл Глусман од 2019 до 2021 година, а потоа беше свршена и со актерот Ченинг Тейтум, но во 2024 година ја раскинаа свршувачката по 3 години љубов. На 24 април се одбележува роденденот на еден од најпрепознатливите гласови на македонската естрада, Драган Мијалковски, роден во Бјеловар во 1950 година. Иако роден во Хрватска, својот живот и кариера ги врзал за Скопје, каде што се преселил уште во детството. Мијалковски остави длабока трага на музичката сцена, особено во 70-тите и 80-тите години, кога важеше за еден од најпопуларните поп-пејачи во поранешна Југославија. Неговиот препознатлив стил лесно ги спојуваше поп музиката и новата македонска народна песна. По завршувањето на техничкото училиште во Скопје и неуспешниот обид да студира во Битола, присвртот доаѓа во 1969 година, кога се пријавува на аудицијата Бараме млади таленти. Веќе следниот ден ја снима својата прва песна во радиостаница, почеток на една богата и успешна кариера. На само 19 години стапува во брак со сопругата Ели, со која има 2 деца. Новото издание на Интернационалниот фестивал на монодрама синоќа почна со спектакуларно отворање кој го приреди Националната установа Центар за култура Битола низ мега изложба на фотографии, лауреати на фестивалот, музички перформанс и монодрама која ја изведе актерката Тијана Дапчевич. Гостите од градот, државата и странство ги поздрави Сашо Илковски, директор на Центарот за култура, кој истакна дека на фестивалските сцени во Битола ќе настапат актери од повеќе европски земји и од Египет.